судот мора да работи по словото на законот и никако поинако. Недозволиво е да подклекнува под партиско-политичките притисоци на СДС и нивната испостава СЈО. Впрочем, дека судот потпадна под ваквиот невиден притисок е и последната одлука за одредување на притвор спротивно на правните аргументи. Оваа одлука е скандалозна од причина што при носењето не биле земени аргументите на одбраната, туку е водена исклучиво според барањата и диктатите на СЈО. Оваа хајка, во која сега директно се вклучи и судот, е крајно тенденциозна и има за цел да изврши удар врз функционерите и самата партија ВМРО-ДПМН. Ова е сценарио кое што има за цел да ги руши позициите на Македонија во пресред на распродажбата на националните и државните интереси кои на големо ги подготвува Зоран Заев. Овој притисок е оркестриран, дотолку повеќе што во него се вклучија и медиумите блиски до СДС, кои сега креваат нова хистерија со барања за апсења. Оваа хистерија е јасна, бидејќи немаат правни аргументи, истите брзаат да апсат. Јасно е дека притисокот на СЈО и СДС врз судовите ќе продолжи и понатаму. Затоа им порачуваме дека овие одлуки ќе бидат преиспитани, кога ќе дојде до промена на власта. Оваа антидржавна кампања на СДС и на Зоран Заев ќе дојде до својот крај многу скоро. Тогаш секој ќе одговара за своите постапки, вклучително и сите правосудни органи кои спротивно на законот носат одлуки. Ви благодарам. Кои аргументи не биле земени во предвид од судот? Би ве замолил за сите прашања да се обратите до Центарот за комуникација и ќе имате... Кој медиум и врска да има апсења? Знаете самите дека изминатиот период, како и пред изборите, пред доаѓањето на Социјалдемократскиот сојуз на власт, имаше одредени медиуми и се уште има во Република Македонија кои според целата македонска јавност се приклонети кон Социјалдемократскиот сојуз и вие како и македонската јавност можете да процените кои се тие медиуми. Тие активно вршат кампања. Имиња на медиуми. Не би сакал да давам имиња. Целата македонска јавност. Можете било кој да го прашате во било кое време. Друпат се апселе луѓе и се известувало за тоа, зашто известување... Да, но овој пат е оркестрирано и овој пат е политичка хајка против врвот на ВМРО-ДПМН. Според вас, кој ќе се одреди притвор, не треба веднаш да биде спомен... До сега, прв пат во историјата, се води ваков тип на политичка хајка, во која што е опфатен врвот на една политичка партија. И самите сте свесни за тоа. И тоа е вака еклатантен пример. Можам да кажам слободно во целата Европа, па може би и пошироко, од ваков тип да се оди политичка хајка да се врши врз политичкиот врв на една политичка партија. Како вие мислите дека требаше да се реши ова според прислушуваните разговори, ако не преку судење? Непристрасно да се реши. Што значи тоа? Молам бидете поконкретни. Непристрасно во смисла да не бидат земени во предвид само едната страна, туку да бидат земени во предвид двете страни. Судот е за тоа, тој цени. Значи, да, но ние... аргументите и на одбраната и на обвинителството, ништо пренабагнало. Аргументите се дозволени и тие се изнесуваат во судот. А вие вршите притисок врз судот со секојдневни пресконференции. Не е точно. До вчера беа судовите добри, сега стана лоши. Во ред, изминатиот период, не сме ние тие кои што вршиме притисок врз судот. Напротив, ние сме тие кои што го охрабруваме судот да води регуларна постапка. Социјалдемократскиот сојуз е тој што врши притисок врз судот, заедно со специјалното јавно обвинителство. На кој начин? Знаете и самите. Не знам, да знам, не ве прашувам, кажете на кој начин. Во ред. Ви благодарам.